Своите почетоци во музичката кариера ги бележи токму со групата Персиди, но Благојче Стојановски туше соработува и со други македонски музичари. Тој во периодов кој следува најавува и снимање на два нови видеозаписи. И покрај неговите бројни работни ангажмани, како и кратки турнеи надвор од нашата земја, Благојче Стојановски туше сепак најавува снимање на нови песни и видеозаписи. Планови наредни ми се, сигурно со им продикција, имам план да снимам два спота најмалку. И летото имам тука ангажмани, низ Македонија, со свадби, крштевки, соло настапи онака во поле летовалиштата во Стивница, Крани и Претор. Покрај своите соло кариери, Благојче настапува и заедно со групата Персиди од Ресен, со кој, како што вели, ги бележи првите негови почетоци. Со нив почнав да работам, што од моите почетоци, значи, со дуо Персиди, двајца од нив беа со мене цело време, работевме 7-8 години. Патиштата не разделија, јас заминав за Австралија да живеам. Тие се останаа тука, се продолжува со групата. Работам со Персиди и во последно време свадби, секакви настапи, ево испадна концерт во Шведска. Работам и со Персиди, работам и со секоја една група која што ќе ме понуди или ако треба јас да ги ангажирам за, например, ќе испадне некоја свирка, Персиди не се слободни, па ги барам форум. Форум ако не се слободи, ќе ги барам трети. Значи, соработувам со сите, немам некоја одредена граница, да. И покрај големата долгогодишна соработка со оваа група, сепак Благојче нема заедничка песна со нив. Тој ги напоменува неколкуте дуетски песни со познатите пејачи од македонската музичка сцена. Маре Марија, љубов голема, рана на срце не ми остава.